почитувани представници на медиумите, почитувани сограѓани. Реалната слика во Македонија покажува дека не е ниту 5 до 12, ниту 12 и 5. Туку времето за Македонија и македонските граѓани веќе поотдамна е застанато под водството на ВМРО-ДПМНЕ. Со денешната гола вода пресконференција, Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ сака да го сокрие вчера објавениот скандал со бесправно окупираните простории и направениот долг кон јавното предпријатие за стамбен и деловен простор од страна на машкото издание на Силвана Бонева, наречено Славе Гошев. Но затоа ќе мора да се произнесат јавното обвинителство и антикорупцијската комисија, а се надеваме дека одговор ќе даде и владата во понеделник, кога ќе престојува во Струмица, се разбира доколку и овој пат не ги истераат медиумите од салата. Со денешната гола вода пресконференција, Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од немајкаде сака да го покријат фактот што Струмица и понатаму е во фокусот на интересирањата со својот развој и успех, преку надписите од дневниот печат со наслов од типот «Струмица е веќе во Европа». Загреота се луѓето од ВМРО-ДПМНЕ, кои не можат или не сакаат да го видат тоа што сите од Струмица, Македонија и пошироко го гледаат во нашиот град и во нашата општина. За крај, да, промените започнаа, но на државно ниво. А на локално ниво, во општина Струмица, ВМРО-ДПМНЕ, уште долго ќе седи во чекалницата. Благодарам.